Дигиталните алатки не се проблем за денешната генерација, со оглед на тоа што тие постојано се во контакт со паметните уреди. Меѓутоа, каков е случајот со вас наставниците? Како вие се прилагодувате кон овие промени во образовниот процес? Во нашето училиште се направени сите потребни подготовки. Сите наставници се опремени со компјутери и она потребна алатки односно потребна опрема што треба да има, за да се изведе онлайн настава. Колегите успешно се справуваат со предизвиците за онлайн наставата, бидејќи и претходниот период се изведуваше онлайн наставата, така веќе стекна некој искуство и бидејќи се креативни, доста креативни, соработката меѓу наставниците е навистина на завидно ниво. И мислам дека во нашето училиште доста успешно се спроведуваат и обуките за оваа платформа со онлайн настава. Мислам дека тоа ќе тече во најдобар ред. Од моето искуство со колегите и во оваа обука, за платформата беше навистина успешно, креативно и мислам дека кај нас немаше проблем. Какво е вашето искуство со платформата за време на денешната генерална проба? Сите наставници успешно се вклучивме во наставата, учениците исто така беа на време информирани и поврзани. Меѓутоа, заради почетокот на платформата, бидејќи ова беше пробно, се соочивме, не можевме сите да се вклучиме подеднакво. Некои наставници се вклучи, но некои не. Се надевам дека ова ќе се надмине, бидејќи е пробно. Ќе се надмине и во периодот што доаѓа, успешно ќе се спроведува платформата, така да онлайн наставата се надевам ќе тече без проблеми. Сметате ли дека со овој вид на онлайн учење, учениците ќе ги добијат потребните знаења, ќе се стекнат со сите потребни вештини или пак за некои предмети е потребно физичко присуство? Видете вака, со овој вид на настава, мислам дека ќе се стекнат знаењата, бидејќи ние ги добивме веќе програмите во скратена форма и се надевам дека во целост ги реализираме и се надевам знаењата ќе бидат усвоени од страна на учениците. Може да се појави некоја празнина или дискрепанца, како што вие велите, меѓутоа тоа ќе се надмине, бидејќи имаме доста креативни наставници. Креативност исто така треба да споменеме и страната на учениците, бидејќи ние постојано сме и кога беше физичката настава, со физичко присуство ние црпиме идеи креативни од децата, така да ќе се надополнуваме во текот на наставата и мислам дека нема да има проблеми. Наставата ќе биде во целост реализирана. Вие предавате македонски јазик, така да не е толку тешко да се одвива наставата онлайн, меѓутоа што е со останатите предмети? Колку можат останатите предмети лесно да се совладаат преку онлайн учење? Видете вака, јас точно дека предавам македонски јазик и според ова претходно искуство што некако го стекнавме со онлайн наставата во минатото и часовите кои што ги држевме кога имавме и физичко присуство, ние често користевме онлайн настава, одредени часови ни беа со онлайн настава, со подготовка од учениците. Во што се несо до мојот предмет, мислам дека во целост ќе реализираме наставата, меѓутоа за другите предмети не би можел да кажам, бидејќи имаат одредена своја специфичност и тежина. Така да за тоа не би можел да кажам, но се надевам дека познавајќи и колегите, тоа ќе биде успешно сработено и оние предвидени знаења учениците ќе ги добијат. Ви благодарам, професоре.